Ќе се спроведе стручен надзор врз породувањето и понатамошното лекување на 19-годишната Станка Михајлова од Струмица, која по породувањето остана неподвижна. Министерството за здравство информира дека завршиле воредните инспекциски надзори во здравствените установи, каде што пациентката била прегледувана, породена и понатаму лекувана. Надзорите биле спроведени во Општата болница Струмица, Клиничка болница Штип и Универзитетската клиника за неврологија. Инспекторите извршиле увид во здравствената евиденција и медицинска документација, а биле земени изјави од здравствените работници вклучени во третманот. За целосна и објективна процена ќе биде формирана стручна комисија во која ќе учествува и медицински експерт од соседна држава. По завршувањето на стручниот надзор, Министерството ќе ги соопшти наодите и заклучоците. Надзорите беа спроведени во Општа болница Струмица, Клиничка болница Штип и Универзитетска клиника за неврологија. Инспекторите извршија увид во здравствената евиденција и медицинска документација, а беа земени изјави од здравствените работници вклучени во третманот. Сепак, имајќи ги предвид сериозните здравствени компликации на пациентката, донесено е решение за спроведување стручен надзор над целокупниот тек на нејзиното породување и понатамошно лекување, со цел да се обезбеди целосна, независна и објективна стручна процена. Министерот за здравство побара во Комисијата за стручен надзор да биде вклучен и медицински експерт од соседна држава, се наведува во соопштението на Министерството за здравство. Инаку, по завршувањето на стручниот надзор, Министерството за здравство најави дека ќе ја информира јавноста за наодите и заклучоците. От женско отделение на партида на хируршко. От хируршко.